Дводневните разговори во Виена меѓу министрите за надворешни работи на Македонија и Грција под покровителство на Метју Нимиц всушност го означуваат почетокот на вистинскиот преговарачки процес околу проблемот за името, вели премиерот Зоран Заев. Владата затоа не ни очекувала многу од оваа средба, вели премиерот, и додава дека сепак дел од точките поврзани со спорот се испеглани, што дава простор за оптимизам. Медиаторот Нимиц го води процесот, тој ги знае во суштина работите кои што може да поминат, кои што не може да поминат, кај едната и кај другата страна. Важно е да се гради довербата помеѓу двете страни во функција на изрешавање на проблемот. Мене ми е драго што се разглобени во суштина сите отворени прашања. Ако тргнеме некои 7 позиции кои што беа поидовните точки на разговорите, знам дека тоа е веќе намалено на 4 позиции. 3 се отклонети. Јас верувам дека со политиката на новата влада многу брзо и ќе може да се отклонуваат и другите позиции. После вчерашните 7 часовни преговори во Виена меѓу Димитров и Кодзијас, министерствата за надворешни работи на двете земји испратија исто соопштение во кое само штуро се наведува дека разговорите меѓу Македонија и Грција ќе продолжат под покровителство на Обединетите нации. Кои се спорните 7 точки во преговорите за сега е непознато, а дел од грчките медиуми, повикувајќи се на неофицијални информации, велат дека во Виена не се разговарало за нацрт спогодбата која Кодзијас најави дека Грција ќе ја понуди на Македонија. Инаку министрите Димитров и Кодзијас и следните 2 дена ќе бидат во директен контакт за време на конференцијата на министрите за надворешни работи на Европската Унија и земите кандидати која се одржува во Софија. Од македонското министерство за надворешни работи претходно кажаа дека нема агенда за посебна средба на Димитров и Кодзијас, но дека секако тие ќе се видат. Инаку, анкета на Институтот за политички истражувања од Скопје, која била направена во периодот помеѓу 16 и 21 декември минатата година, покажува дека 38,2% од граѓаните би прифатиле промена на уставното име за меѓународна употреба со цел Македонија да стане членка на Европската Унија и НАТО. 47,1% не би прифатиле промена, додека 14,7% одговориле со не знам. Според ова истражување, за 10% е зголемен бројот на граѓаните кои би прифатиле промена на името во споредба со претходно направена анкета.